Jemi në studio në debatit presidencial, televizioni Alsat nga sonte fillon maratonën e intervistave me kandidatët për president deri në përfundim të kësaj fushate dhe ditën e zgjedhjeve presidenciale. Dhe para e ftuar për sonte me cilën do të zhvillojmë një intervist mbi kandidaturën e saj, programin e saj që ofron, është profesoresha Biljana Vankovska e cila në këtë zgjedhje mbështetet dhe nga partia e Majta. Profesor, këtë dobrodojte të vë Alsat. Благодарам на покана. Prvi shtë prejtë da zborim za vashite ogledovanja vo ovije o izbori. Sa kam da znam za vashata vizija i vashata programa što nudite i vrskoja barate glas od građanite na Republika Severna Makedonija vo odnos na toa prvišno ustavnite izmeni koji treba da sleduvat, koje je top tema vo ovije izbori, i evrointegracijite. Kako dve točke, znači, ve interesiramo. Ta programa je prilično obemna, nekada okolo 20 stranici, vjerojatno kako što mu prilikuje i na profesor koji predava i politički nauke i međunarodni odnosi. А овие прашања навистина ги спојуваат и моите точки на експертиза и да, тие се круцијални изгледа, дури уште пред да почне кампањата сите ги поставуваме овие две прашања како кандидатите ќе се изјаснат. Јас во тој поглед реков дека ќе бидам различна од сите шесмина, иако по точката на уставот, дури иако е почеток на кампањата, ми се чини дека наоѓам една точка допирна со господинот Таравари кој зборува за нов устав. Тоа е и мојата идеја. Затоа што мислам дека ова натегање околу дали да ги ставиме бугарите, дали да не ги ставиме, кој тука се покажува како цврст или помалку цврст, па потоа некаква алтернатива за одложено дејство. Ние сега ќе го смениме уставот, ама тоа нема да важи до влезот во Европската унија. Сето тоа, што би рекол народот, мене ми наликува на она правиш дома сметка, ама таа на пазар не излегува така, особено затоа што не сите работи зависат од нас. Од нас зависи собствениот устав. И ја верувам во тоа дека овој устав од 91-ва има толку многу амандмански промени, значи практично првата беше неколку месеци по неговото донесување, па се до оваа последната од 19-та година, и тој веќе наликува на детската бајка за пепелашка и она крпениците на тој основен текст. Ја мислам дека го изгубивме тој основен текст и дека всушност, како председателски, доколку дојдам до таа председателска ингеренција и можност, ја можам да го искористам уставното право да предложам донесување на комплетно нов устав. И мислам дека во тој дел нам не треба граѓански устав, модерен устав. Овој устав помина и транзиција, и премин од еден систем во друг, и разни премрежија, искушенија во кои минуваше државата, и се уште сега дури исполнуваме желби на соседите, а не на собствените граѓани. Мојата платформа би била устав кој би се засновал на принципот на социјална правда. Мислам дека тука олигархиите влијаат, имаат преголем удел во водењето на нашите животи, на нашата политика, додека граѓаните остануваат осиромашени, запоставени, настрена, чекаат социјална помош, ама не и работата во социјална помош, туку во напредок и развој. И мислам дека со еден модерен устав ние би ги надминале овие дилеми, дали бугари, дали не бугари и така натаму, вклучително и она што мене исто така ми пречи е некаква се поголема етничка сегрегација помеѓу заедниците во Македонија, наместо да се спојуваме и наместо да ги оставиме. Да, има посебно прашање за тоа, но така, во рамки на уставните измени. Добре. И во рамките на кампањата за председателски избори се префрли идејата како треба да се избере председателот на државата? Во директни избори или во парламентот? Врз разлика на тоа, која е вашата гледна точка за која ќе му давате на улогата како председател на држава и која идеја според вас е прифатлива кај треба да се избере председателот после овие избори? Така е. И тоа е важна точка со тоа што јас мислам дека јас немаше да се кандидирам доколку не верував во овој принцип на непосредно добивање граѓански легитимитет. И знаете дека шестмина од кандидатите ние добивме подписи од граѓаните, што на извесен начин добивме влезница за оваа битка.
i mislim дека тоа така треба да остане до крај, до избор на таа функција. Некој ја поценуваат и велат церемонијална, зошто трошиме пари, избори, сето тоа нема смисла. Ја мислам и тоа како има смисла, особено во обшество во кој председателот како личност, како индивидуа, тоа е редка можност да не зависите од партии, да не зависите од некој конци што ќе ве движат од позади и вие ја губите својата самосталност, туку ако е личност со интегритет, ќе може навистина да биде и коректор на другите власти и на другата извршна власт, владата која доминира кај нас и собранието. Ние живееме во длабоко партизирано општество и ако дозволиме да се избира председател во собранието, тогаш големите партии ќе си го имаат својот краен збор, така што се друго останува на маргините. И висок и личности со висок интегритет, и граѓани, и демократско движење. Значи, јас сум против избор на председател во собрание. Сега да зборам малце за тоа што е најважна тема во држава 20 години, а тоа е владење на правото. Во сите извештаи на меѓународни институции, судството се критикува за ниската доверба, но без разлика и без да навлегувам на тоа да ги критикираме институциите, судовите и обвинителствата, сакам да знам од вашата програма, како иден председател на Република Северна Македонија, која е ваша гледна точка, која е ваша визија, врз која ке војувате против неказнивоста, која веќе е пракса и секоја незаконска пракса станува правна последица. Неказнивоста во вашата програма. Ми се допаѓа изразот војувате, бидејќи на вистина, ако веќе зборуваме за сериозна битка против овој канцер, на кој го разјадува не само обшеството, туку и довербата на граѓаните во институциите, председателот, за жал, нема големи ингеренции во тој дел, меѓутоа со својот истапите во јавноста и особено кога ќе доаѓаат законите. Ја не можам да сватам дека овие измени последни на кривичниот законник помина така лесно и председателот актуелен го подпиша тој закон. Значи, тука се моментите во кои ќе се гледа интегритетот на председателот кој ќе рече се разбира врз база и на правна елаборација зошто е тоа штетно и не само за тој таков тип на закони, туку и на секое друго место. А втората работа е онаму каде што председателот може да кандидира свои практично кандидати за нели во правосудниот систем. Мислам дека досега се задржуваа на кандидирање, предлагање кандидати без да ја следат нивната работа. Јас имам намера доколку дојдам во таква ситуација да ја следам работата на оние личности што јас излегле од мојот кабинет како мој предлог. Ако не си ја работат работата, моја морална обврска ќе биде пред јавноста да излезам, да ги повикам и да им кажам дека не си ја работат работата и да се покрене една дебата за разрешување. Значи, во ова општество мора да прекине таа пракса на неказнивост и зависно од тоа кој како каква позиција зазема во општеството. И знаете, на крајот, дури и целата онаа приказна со шарената револуција «Нема правда, нема мир» заврши онака трагикомично како што гледаме, така што никој не си ја плати цената за она што го чинел, а во меѓувреме нови криминали се сторуваат и ова општество страда од тоа. Тука се сложувам дека апсолутно една будност на председателот ќе биде од многу големо значење. Ако ништо друго, ќе ги алармира и граѓаните, и медиумите и сите други институции да си ја вршат работата. Значи, дури и кога е надвор од надлежностите, председателот може да алармира. Спомнавте етничка сегрегација пред малку. Сакам да знам вашиот став во врска со најголемата етничка заедница во Македонија, тоа е албанскиот според последниот попис 30%. И како иден председател на Република Северна Македонија, вашиот однос кон соседите Република Косово и Република Албанија. Да не забораваме, вас ве поддржува партија која ветува и бара, доколку доаѓа на власт, да не ја признава Косово као независна држава. Јас не се сложувам во тој дел со партијата која ме предлага, тоа е дел на нивната партиска една програма и во нашите разговори, нели, околу моето нафаќање, јас
еве наискрено кажувам дека во тој дел реков нам не треба целосна регионална соработка, бидејќи видете вие не можете постојано да се повикувате на европска интеграција или било каква и поширока меѓународна интеграција без да докажете дека сте способни со своите први соседи да разговарате на нормален начин, да ги решавате директно. Нашите народи се блиски, секогаш живееле тука со векови и така. Така што јас тука не гледам причина за градење бариери. Се разбира дека оние соседи кои не оценуваат или бараат уставни промени или идентитетски прашање така натаму, јас тоа веќе на почетокот го кажав, тука би била решително не. Значи, ние имаме право на собствен устав, на собствено уредување и водење на внатрешна и на дворешна политика. Меѓутоа, за регионалната политика, јас имам став дека сите тие мостови кои сме ги имале или кои може би ни се нарушени во меѓувреме, мораме да ги изградиме повторно. Така што, апсолутно, Косово, без оглед на тоа што си се бори за својата меѓународна позиција во меѓународните организации, во регионалниот контекст е жално што во разноразните иницијативи отпаѓа, било по своја волја, било по некои други констелации. Така што Македонија како мала земја, сепак може, ми се чини, да покаже капацитет на некаков, не лидер, него сакам тој избор, туку иницијатор на миролјубива коекзистенција. Тоа е мојот морален принцип во водењето и на регионалната, ама и на глобалната политика. Спомнавте социјален устав, а во меѓувреме спомнавте и сближување на етничките заедници кои се сегрегирани или кои се поделени. Дали ова според вас, врз основа на тоа какви ставови ви имавте вие и порано, значи во преку уставот да се допира и во рамковниот договор? Мислам да. Да. Сосема отворено, во отворено кажувам, значи јас сум свесна дека рамковниот договор за 20 и нешто години стана табу тема, односно никој не смее да го оспори, да го преиспита, да каже чекайте да видиме кои се ефектите. Мислам дека ефектите покрај оној првиот позитивен ефект во смисла на запирање на непријателства, да не гинат луѓе, да се некако нормализираат работите и да се исправи дел од, да речам, историските неправди кон албанската заедница во Македонија. Тој се исполни својата функција. Ние 20 години подоцна имаме генерација, јас како студенти ги примам, млада генерација која не зна, не, родена е после 2001 година. А сепак некако во умот им стои дека обшеството е поделено. Децата ни одат во различни градинки, во различни училишта, едва и на факултетите успеваме, имам по некој од другите заедници и албански студенти кои, верувајте, меѓу нив има најбрилијантните, не сакам да спомнувам имиња, се разбира, меѓутоа млади луѓе со кои се гордеам. Сите тие излегуваат надвор, одат, шетаат, гледаат. Во ниједна земја не можат да најдат ваква сегрегација каква што имаме ние во Македонија. Затоа мислам дека нашата и мојата всушност идеолошка и политичка платформа да бидам председател на сите граѓани кои се по социјална основа обесправени, а такви се и албанците, и македонците, и власите, и ромите, и да не ги набројувам другите. Мислам дека таа стартна основа ќе ни даде можност да создадеме кохезија, да го видиме дека нашиот главен непријател е олигархискиот систем кој не краде, кој не ограбува и кој не корумпира сите, а потоа се разбира дека корпусот на колективни права, на идентитетски права, се една европска норма која постои одамна и таа мора се почитува кон секого. Секој од нас да биде тоа што е и да биде различен. Меѓутоа, нешто мора да не спојува. Нам ни фали кохезија која нема да биде НАТО, нема да биде ЕУ, туку ќе биде нешто наше собствено. Ако на 9 мај треба да давате заклетва као председател на Република Северна Македонија, дали ова ќе биде како председател на Република Северна Македонија и кој ќе биде вашиот став во однос на уставното име на државата? Бидејќи имам правно образование, ја знам дека
Дури и овој криминален начин на кој се промени уставот за да се внесе одредбите од преспанскиот договор, тоа го сметам за криминален чин, тука немам дилема, дека тоа не беше направено по сите демократски стандарди, пратеници беа принудувани, купувани и така натаму, да не се враќам на тоа. Меѓутоа, и таков еден закон е во сила. Што значи, јас не можам да... Јас знам дека Пендаровски вели зошто земате плата како сте северна. Јас ке дадам заклетва како северна, ама веднаш по тоа поминувам на постапка за промена на преспанскиот договор, односно раскинување. Дали верувате дека за такво нешто ќе имате поддршка и гаранција? Еве, јас ја нудам понудата, па ќе видиме граѓаните дали ќе ме веруваат. Ја верувам дека има начин. Ви благодарам за ваше време во Алсат. Ви благодарам на поканата.